Копијата на ДУИ се кршат во Западна Македонија. Кичево, општината посебно значена за лидерот Ахмети и неговиот зајас. Вчера беше домакин на така наречената огнена група. Тие бараат промени и освежување во внатрешните структури на партијата, незадоволни од функционери на ДУИ кои се дел од владата. На социјалните мрежи беше објавена и фотографија на изет меѓути со градоначалникот на Кичево од редовите на ДУИ, Фатмир Дехари. Почитувани кичевчани, бескрајно ви благодарам за отворената врата и за тоа што срдечно не пречекавте и покрај притисокот од некои членови на извршната власт. Во партијата не дебатиравме за крупни прашања и затоа сега се соочуваме со многу проблеми. Не слушајте не нас, слушајте го народот како што секогаш сте го слушале. Народот не го сака Артан. Ова е дел од ставот на Изет Меджити кој се наметнува како еден од предводниците на групата. Телма праша за какви притисоци станува збори од чија страна, но не добивме одговор. За средбата на Меджити со Дехари, извори од групата кажаа дека станува збор само за колегијална средба на двајца со партици. Сличен е и ставот на политичкиот аналитичар Джелал Незири, кој пак смета дека овие струи внатре во ДУИ може да донесат новитети на политичката сцена. Тоа што јас очекувам е дека така наречената огнена група полека ќе почне да гради еден свој собствен политички идентитет и полека ќе почне и да ги формира нејзините структури. Што повеќе го користи брендот на ДУИ, мислам дека тие сметаат дека на тој начин ќе можат да отсепат поголем дел од партиската хоризонтала, тоа е структура на партијата. Незири прогнозира дека денови или недели на делато депилог нова битка внатре во ДУИ, со тоа што огнената група ќе продолжи да делува како самостоен политички субјект на политичката сцена во Македонија. Во меѓувреме теренските активности не запираат. Меѓутоа и колегите во четврток ќе го посетат гостивар и таму ќе се сретнат со гласачите, додека лидерот на ДУИ Ахмети со својата екипа вечерва е на средби во општина Врапчиште.